Штип да стане најразвиен економски центар во државата е целта на бизнис заедницата и локалната самоуправа. За таа цел Регионалната комора во Штип при Стопанската комора на Македонија и градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев денес потпишаа меморандум за соработка. На овој начин ќе се надминат поголемиот број на проблеми со кои се соочува бизнис заедницата од источниот регион. Подобрување на условите за развој на бизнисот во источнопланскиот регион и ќе можеме да работиме заедно на заеднички проекти, настани, промоции и работилници кои што ќе поттикнат на анализирање, интегрирање и изнаоѓање на решенија за сите проблеми кои што се среќава бизнисот во источниот регион, преку поддршката што ја добиваме со потпишувањето на овој меморандум од страна на локалната самоуправа. Инфраструктурата е еден од проблемите со кои се соочуваат стопанствениците од целата држава. Со подобрување и изградба на патната инфраструктура, која во источниот регион е започната, овој проблем ќе биде надминат. Не би ги поделила по региони конкретните проблеми со кои што се соочуваат бизнисмените, повеќе би ги ставила, значи, сите под една капа, односно на ниво на држава. Секако дека овдека имаме можеби поголем проблем и со инфраструктурата, како што знаеме, источниот регион малце е покомплицирано тоа прашање, но како што можеме да видиме, се работи и се надградува истото и очекуваме во брзо време да биде решен и тоа проблем. Локалната самоуправа е сервис на бизнис заедницата, кои во многу тешки услови на стопанисување успеваат да работат. Бројот на невработени со ваква развиена бизнис клима во Штип за една година ќе се сведе на минимум, а во Заводот за вработување ќе останат само оние кои навистина не сакаат да работат, истакна градоначалникот Захариев. Кога имате, да речеме, локална самоуправа која е максимално флексибилна према стопанствениците, резултатот е доаѓање на инвеститори, но ние сме посреќни, еве јас лично го тоа кажувам, нашите штипски бизнисмени да инвестираат повеќе. И верувајте дека ако ние тоа го направиме и створиме таков амбиент, никој штипски бизнисмен нема да затвори фабрика, напротив, ќе отвараат, ќе се шират, ќе вработуваат. Оти, замислете, една локална самоуправа треба да и биде крајна цел грижа за граѓаните. Да секое семејство, да речеме, може да егзистира со сопствените приходи. И тоа е наша цел. Лошо е кога граѓаните доаѓаат во локалната самоуправа бараат социјална помош. Е, стопанството е тоа кое ги решава тие проблеми. Средбата се организираше со цел да се интензивираат контактите на регионално ниво и да се продлабочи соработката со локалната самоуправа на Штип.